Повеќето видови животни релативно добро ги поднесуваат ниските температури, но при појава на екстремно ниски температури, проследени со силен ветер и врнежи, домашните животни да се чуваат затворени во шталите, да им се обезбеди соодветно за солниште, доволно храна и вода, препорачуваат ветеринарните служби. Животните обично тие кои одат на паша говеда, овци, кози да на по снегот да се ги приберат во шталите. Значи исхраната мора да биде малку појачана и со витамини, има премикси кои се додаваат во храната и нормално дневните потреби да бидат зголемени некаде за 20%. Како последица на ниските температури, самиот организам на животните е помалку отпорен и овде настануваат бактериските инфекции. Треба да се следи здравствената состојба на животните. Тие почесто од вообичаено да се посетуваат и наблюдуваат, вели ветеринарниот лекар Даниела Стојанова. Тип на бронхопневмонии, исто така со цревниот апарат има проблеми со некои проливи и нормално тоа во континуитеци нашите странки барат интервенција на која ние одговараме. Додека кај домашните миленици е необходно собствениците да ги изолираат кукичките на кучињата со цел да ги заштитат од сувиот студ.